18-годишно момче од Струмичко Добрашинци се удави во вир вчера попладне околу 17 часот. 18-годишниот Димитар со другарите отишол да се забавува во вировите надвор од селото, но пропаднал во еден од нив и не можел да излезе. Другарите се обиделе да му помогнат, но не успеале, пошто се вратиле во селото за помош. Веднаш е повикана екипа на противпожарната единица, пошто почнала потрага по телото на момчето. Местноста Метлите, каде се случила несреќата, е оддалечена околу 1 километар од Добрашинци и таму честопати се капат младите. Така слушаме оти, така било. Деца не смеат да му дадат помош. Ама што ти си помаленки, многу помаленки. 3 метра било ѓоле длабок. Не го знам и јас ѓоле, ама како што кажуваат таму, 3 метра било. А онда му текнало до ортомот да земе да му фрли, ќе го избиќа. Тоа е секундарно. Ами тоа, ама кој ќе му текне? На местото на несреќата излезе полициски тим со истражен судија и јавен обвинител. Телото на момчето е предадено на семејството и денеска ќе биде погребано. Пред несреќата Димитар и другарите биле на свадба.